Просто jednostavno, nema nešto komplikacji, nema motor, nema ništa. Jedan, dva, tri lagera, tuga tri lageri, 6 lageri, ima sve na sve i od lanci, dupčani, 2-3 dupčani, Цената е ниска, пласман сами си снаоѓаме во Македонија, без извоз, тешка работа, лоши климатски услови, многу топли лета. Меѓутоа, дали се исплати тој? Да. Колка површини имате вие? 4 хектари. Зошто се исплати за ваш овој бизнес? Велите дека се е на некој начин негативно? Негативно, ама па споредено со другите па е добро. Со останатите? Со останатите. Годинава родот како беше? Добар е. Што значи тоа добро? Па добар е, добар. Како што беше сушна годината, добро е. Аха, има ли перспектива ова? Да. Сега го само многу години се чека. Првите 4-5 години ништо, само инвестиција. Улагање. Бербата е после 5-6 година во нашите општини. Добро. Не е како во Струмица на 4-та, на 3-та природ, кај нас е малку фокус. Добро, кој хектараше имате? 4 хектари. 4 хектари. Колку годишно производувате? Најстарите ми се 7 години. Не, колку годишно имате производство? Па веќе до 2 тона имам. Приливот колку е? Годишниот прилив колку ви е? Просечно. Просечно. Колку тие 2 тони може да се Заработат? 5.000 евра. 5.000 евра годишно. Груба математика сега. груба математика, Да, така? ама тоа дали за вас исплатливо мислите? Па, Во споредба со споредба со другите, да. Да, ќе барате субвенција од државата? Имаме, зимаме. Колку? За одржување на назад. 2800 мисля дека од дека. Од хектар 28.000 евра. Задоволни од тоа? Па трошокот се покрива. Одржање, прескање и го плаќа субвенција. Еве тука сме со производителот Гостивар Балиндол. Гледаме неговиот род годинава е доста успешен. Квалитетот многу добар. И тоа е тука со нас на оваа средба. Колку површина имате? Околу 3000 парчиња имаме. Површина. Имате набавено и машина, таа што беше тука Да, презентирана. го направи таа машина од Италија го донесе. И како сте задоволни? Многу задоволен, многу задоволен. Брзо иде. Иде работа многу добро. Годинава колку имавте род? Има околу 25.000 тона. Тука ги исклучиво пласирате или и по странство носите? По странство во Италија. И овде и во Италија. Добро. Значи, може да кажеме оти е исплатлива инвестиција за некој кој сака сега да почне. Кој сака да работи, може. Вие сте поголема тука делегација од Гостивар. Како иде? Добро е. Сега одлично. Колку декари имате вие? Имаме до 3 декари. На кое место? Во Косива. Добро. Во Косива. И задоволни сте од родот? Најдочито овој година сме многу задоволни. Од ова тука што го слушате денес? Имам 10 декара, 6 декари ми се во род, другите се помали, имам околу 3 тона. Пласман има? Имам овде кајдарко, исплативо, добро, терам. Браво. Само ваше име? Шадин Нуредини. Јетон Синани. Твое име? Шадин Нуредини. Денеска е убав ден за сите земјоделци, посебно за производувачите на лешник, производители на лешник. Денес имаме ден кога ќе имаме италијани, агрономи. Фирмата Марквизио и тие се тука да ни дадат една подршка на земјоделците, да знаат дека имат сигурен пласман за нивниот род, дека проблеми нема да имаат никакви врска со откупот и во иднина да се работуваме се повеќе, да има се повеќе клиенти. Лешникот како производ е недостаток во светот. Италијаните се многу заинтересирани за нашиот лешник. Имаме многу добро производство. Почнаме со откуп, веќе имаме, како што може да се види во кадар, дека веќе имаме откупено неколку тони, 30 тони за неколку дена. Почнаме, стартуваме со ова, сега малку застанавме со случката денес што треба да се случи и
и ќе се продолжи откупот до јануари, февруари. Откупната цена има повеќе сорти и за нашава сорта конкретно се движи од 200-220 дена. Се зависи од квалитетот на лешник. И мислам дека ако земете во предвид дека производството на лешникот за 1 хектар се движи околу 2,5 до 3 тони, годинава ќе биде една средна цена од 3,5 евра. Значи ќе бидат 8, 9, 10 илјади евра. Ама таа не е константна цена. Константна цена се движи околу 3 евра. Оваа година е исклучок. Малку се повисоки цените и повисока цена е само на нова сорта, што ова е исклучиво квалитетна сорта. Другите сорти, римски, истарски, цените се многу пониски. А ние до сега никогаш немаме барано ништо и ако имаат слух да го видат ова, нека треба да дојдат и да не побарат, да направиме еден план на ниво на државата, да почне да се продолжи со константното садење на лешници и да имаме резултати, да имаме приходи, да доаѓаат директни странски инвестиции, да извезуваме лешници, да можеме да профитираме од тој производ, бидејќи го имаме како гарантиран, што спомнав. Ние сега сме откупен центар, годинава почнуваме како откупен преработувачки центар, имаме полупроизвод скршен, за некоја година ќе имаме и печени лешници, сецкани лешници, така да идеме напред и со производството ќе биде све повеќе и све ќе стануваме све поголеми, ќе биде многу интересни за италијанскиот пазар. На ниво на овој источен регион отприлика производството колку се движи годишно од сите производители? Па не знам да ви кажем, има како бројка не можам да ви кажам пошто хектари се многу, производство не можам да ви кажам точно колку ќе биде, бидејќи овие се насади, има многу нови насади. Так. И сега од година во година све прераснуваат. Некој, да речеме, ланска година има 200 кила, годинава може да има 2 тона. Генерално хектари колку рековме? Генерално хектари До сега? До сега во цела Македонија негде има околу 2000 хектари за сега. Годишен прилив му доаѓа негде околу 6-7-8 евра. Ако имате просека околу од 2 до 3 тони, една средна вредност од 2,5 тони на годишно ниво, по 3 евра, секој се движи околу 3 евра, 170, 180, 190 евра по кило. Тоа збориме за поединици. Да, тоа е за од сортата Тонда Джентиле да Ланге, наши клиенти. Другите сорти се поевтини, тие за по 130, 140, 150 дени. Ние сега го работиме со сите сорти, имаме пласман за сите сорти, не само за ова, ама цените се други. Квалитетот каков беше, имаше ли проблеми со родот? Квалитетот Годинава имаме доста род. Квалитетот сега малку се нарушува со последните дождови, кои луѓето што земјоделците што не успеа да го соберат родот, сега почнува да излегува по некој скапан лешник. Онака полони беше многу квалитетен род. Ланска година беше катастрофална за сите, и за лешник, и за орев, и за се, така да и за лешникот немаше многу голем квалитет, ниту квалитет, ниту квантитет. Годинава сме многу подобри. Кои се вие гостин рековме? Гостини се господинот Александро од Италија, агроном по струка, и господинот Маркезио Рикардо, собственик на најголемиот откупен преработувачки центар во регионот Пиемонте во Италија. Доаѓам од Емила, од каде што е роден лешникот, од каде што доаѓа. Имаше мала рост на лешник оваа година и поради тоа цените порасна и овде цените се задоволителни и затоа сме дојдени и овде. 350 евра за тон. 1000 тона, меѓутоа ќе видиме со нашиот соработник колку можеме да оваа година ќе биде како експериментална, меѓутоа мислам дека
дека квалитетот на лешникот во Италија се намалува, а во овие предели овде е добар и мислам дека се продолжи понатаму во годините со работа. Pensiamo di arrivare ad acquistarle intorno ai 300-350 euro al quintale, dove arriveremo per delle rese alte, ma ho visto che la qualità qua in Macedonia è molto alta, diciamo, quindi possiamo arrivare anche a dei prezzi intorno ai 350 euro al quintale. Dobar den, ja sam Dragan Cvetković, sopstvenik sam na firma Adut GVN, koja već 32 godine se zanimava sa proizvodstvo, distribucija, pakuvanje i plasman на земјоделски прехранбени производи. Што презентиравте пред присутните? Денеска како дистрибутер на Органика Нова го дистрибуираме нашиот производ македонски Orgalife, тоа е микробиолошко органско сертифицирано ѓубриво, кое е единствено производство тука во Македонија и кое е познато ширум светот во неколку држави, во 10 држави во светот се извезува. Ние денеска дојдеме како поддршка на Волгов настан, како организација која веќе 8 години организираме настани во цел свет. Можеме да кажеме дека денеска ова е многу убаво организиран настан, за пријатно изненадени за организација или компанија која прв пат организира ваков настан со своји средства. Можеме да го похвалиме, бидејќи денеска имаше повеќе од 150 присутни организации, фирми, земјоделци на овој настан.